О, добро вечер. Па кај сте бе вие гледачи најпрекрасни? Од преска вечега, мислам нема смисла ова. Еве досега плачем, гледате бе. Испреми фантастична емисија, вас нигде ве нема. Дајте ве молам бидете малку поодговорни. Ко Ставрески, например, му посветив дел претходното издание, па очигледно многу му се допадна моето внимание и оваа недела напорно работеше на случајот за повторно да се дружиме. Добро, да одговориме? Да заработам и јас барем прв прилог на еден да ме стават. Значи на омиленото прашање уште еднаш, ќе го повторам тоа што го кажа и бизнис заедницата. Така бе, министре, посветено 24/7, грижа за економијата и за програмата на АЕД. Добро, сега да бидеме искрени, не бевте прв прилог во вестите, ама затоа сте прв кај мене. А еве сега ќе бидете и втори. Кажи некој виц ти да се насмееме и ќе речеме. Така бе, министре, да ја охрабрете ги малку, нека се опуштат луѓето, зошто толку сериозни. Еве сега ќе ви кажат виц вашите домаќини од Сојузот на стопански комори. Банкарскиот сектор се однесува како лихварски сектор, кој во спрега невидлива со неколку големи фирми го кочи развојот на економијата и предприемаштвото во Македонија. Кочничарска спрега во која што официјално или неофицијално се шпекулира дека и Народната банка е влезена. Спрегата, приказната ќе ви ја повторам уште еднаш за Снежана и 7-те џуџиња. Не ја повторувате, молам се. Значи, да не се разбереме, Златко Калеников имаше работна група. Златко малку речникот му е инженер. Да се разбереме малку, не му е... Он не мисли спрега. Да, не слушајте го, Златко бидејќи речникот му е инженер, а правописот му е машино бравање. Вие, господине Милковски, да не имате некој виз да се насмееме со господинот Ставрески? Вие однапред имате амнезија кон малите и средни предпријатија, бидејќи сакам да ви кажам дека они уште не се дојдени малите и средни компании во една ситуација. Аверзија бе, аверзија зборот што ви треба. Дај некој нека му каже на човеков. Да? Ви ќе му кажа 3 пати, а тој ги игнорираше. Добро го така. Туку дај да му посветиме малку посериозно време на министерот Ставрески. Да не се почувствува запоставен. Ајде, министре, чувствајте се сосема слободно да си ги кажете маките. Ние сме секогаш тука за вас. Ако не можеме да направиме повеќе, можеме барем да ве сослушаме. Сојузот на стопански комори посочи дека не е во спрега со никаква банка, но дека сепак има спреги и треба се барат на други места во економијата, кои што го спречуваат развојот на македонската економија. Дали вие би можеле да посочите? Јас имав полни раце работа цел ден со ММФ и воопшто немам нити намера, нити потреба да коментирам, нити да навлегувам во дискусиите што се водат меѓу Стопанската комора и Централната банка. Не, а како ги коментирате вие вчерашните? Воопшто не ги коментирам. Немам зошто да ги коментирам, имам други работни обврски, немам намера да коментирам нешто што не е во моето портфолио, благодарам. Гувернерот Гошев се изрази дека се работи за јавно-приватно партнерство. Немам намера да коментирам, нити знам кој што кажал, нити ме интересира. Самите нека го решаваат тоа што имаат да си го кажат. Јас не знам, главата кај ми од работа, имам други обврски, имам со ММФ, имам буџет, почнувам во понеделник на собрание, така да дозволете да се посветам на своите работни обврски, немам намера да коментирам нешто што е прашање на други личности, нека си го расчистат меѓу себе. Добро, нели треба да ви интересира какви се мислењата на бизнисмените во Македонија? Тие вчера обвинија дека има спрега. Едно е дали ме интересира и дали ги слушам мислењата и јас слушам различни мислења од различни страни и вчера се слушнавме со гувернерот попладнето, така да слушам различни мислења, но друго е дали би коментирал. Јас ги слушам мислењата и имам впечаток од сите страни какво е нивното мислење. Меѓутоа, ако некој меѓу себе сака нешто да се разговара, тоа треба да го прави во меѓусебен разговор, нели? Не сум јас како министер за финансии надлежен да коментирам. Нели треба да загрижува што бизнисмените имаат некаков таков став дека Гошев и големи компании и банки се во некаква спрега, кочничарство? Не би коментирал. Благодарам. Ете, почитувани гледачи, што да го можете да видите како безобразните новинари воопшто не се грижат за проблемите на министерот, туку само прашуваат и прашуваат и прашуваат. Тоа е, што да им правам бе, министре? Во продолжение, Бранко Црвенковски.
Тој на пресконференција одговараше на прашањата на новинарите поврзани со аферата Надеж. За обвинувањето дека за секоја страница од стратегија да се потрошени по 3400 евра, тој рече дека нема никаква логика да се прави таква проста математичка пресметка за така сложен проект. Ова е аргументиран одговор. Бидејќи тоа често пати не функционира во Македонија, ќе ви дадам уште еден одговор кој што малце ќе го извадам до апсурд, за да се разберем. Дали некој од вас знае како изгледа потписот на Груевски? Например, можете да земете службен весник и некој од документите на владата да видите. Тој е долг 4 сантими, не повеќе, и не е повисок од 1 сантиметр. Многу малку зафаќа на една страница. Знаете ли тој потпис колку вреди ако се стави на одредено место? Например, на договорот за продажба на ОКТА или на некој анекс од договорот за приватизација. Колку вреди тој мал потпис на договорот за продажба на национална платежна картичка или на Телеком? Стотици милиони евра. Така да, таа математика или таа логика не функционира на тој начин на кој што некој сака да ја прикаже. Логика ви кажам? Па ајде да одиме според логиката, господине Црвенковски. Ај кажете ми, според која логика вие би требало точно да знаете како изгледа потписот на премиерот Груевски? Според која логика вие би требало да знаете дека неговиот потпис не е подолг од 4 см и не е повисок од 1 см? И конечно, според која логика знаете колку место на една страна зафаќа неговиот потпис? Јас ќе ви кажам. Според фалсификаторската логика. Премиере, слушајте ме внимателно, бидејќи ова што сега ќе ви го кажам е исклучителна важност за опстанокот на држава. Само прво да завршиме на работа. Господин Црвенковски, ај малку дојдете на другава камера да ви кажам нешто. О, како сте ми, господин Црвенковски? Добар, жив, здрав, се е окей. Баш ми е мила. Туку сакав да ви кажам, слезете през град, имате некои дечки кои што сакат да ви ги дупнат гумите на колата. Видете што е со тоа. Ете така, го избркавме Бранко, па сега можеме слободно да си помуабетиме, господине премиер. Сакав само да ви предупредам да се пазите. Зарем мислите дека тоа што Бранко споменува должината на вашиот потпис е случајно? Ништо не е случајно, господине Груевски. Ова што сега ќе ви го кажам не би ви го открил никој друг. Сега среќа што имате мене, бидејќи јас и само јас сум клучот за вистината, таа е една и само една. Таа што јас ќе одлучам дека е вистина. Премиеро наш најпрекрасен, пастиро наш вечен. Сменете го вашиот потпис подитно, бидејќи како што и самите можевте да слушнете, Бранко многу добро го проучувал и наскоро ќе го злоупотреби и ќе подпише смена на името. Ќе го продаде на лошите грчишта и ќе не уништи сите нас. Вие и само вие, премиере, може да го спрешите тоа, а јас нормално сум тука да ви помогнам. Денови размислував што може да се направи на тема нов потпис, па направив и некои скици. Еве ви еден предлог потпис што ви можеле да користите. Еве го, сега ќе го видите. Еве, вака, премиере. Не, грешка, погрешен джеп, извинете, премиера, не. Еве сега ќе ви го покажам вистинскиот нов потпис. Само да го најдам каде ми беше вистинскиот потпис. Еве вака. Како што можете да забележите, вашиот нов потпис се одликува со посебна стилска линија која ги нагласува контурите на нашето општествено живење, што само да пак е показател за успешноста на државава и нејзината посветеност на падот кон евроатлантските интеграции. Од другата страна, ќе имаме версијата која би можеле да ја користите за давање автограми на вашите фанови. Имате тука едно срценце. Се на се, мислам дека новото решение би било далеку поефективно од она што досега го користевте, а се разбира дека ќе ви го остапам сосема бесплатно. И запомнете, можете да сметате на мене за се што ви треба. Само и само да не му дозволиме на лошиот Бранко да ја уништи нашава прекрасна држава. Што? Бранко се враќа од презграда? Ајде, пуште джингл. Чао, премиере.